Во мојот живот афористичен роман. Роден сум на 30 јули 56-та во Ташкент, денешен Узбекистан. И денес има луѓе од мајка родени, ама тоа им се зема како продена мама. Во Скопје живеев од 58-ма до 59-та. До денес живеам и творам во Велес. Стреми се секој ден да ти биде цвет додаден на букетот живот. Ете ја неговата смисла. Од 1963-та па до 80-тите години основно образование и гимназија завршив во Велес, а електротехнички факултет во Скопје. Теоријата е знаење без покритие. Од средината на 80-тите до 2014 година работев во Телеком. Техника си е техника, ама тракторите почесто ги носиме на сервис, отколку некогаш воловите на ветеринар. Од 1988 сум во брак со Софи. Ако бракот ви е судбина, помирете се со неа. 89 и 91 на свет дојдоа Виолета и Катерина. Телефонските сметки ми растат заедно со децата. И во новата година многу деца ќе се родат на 1 октомври. Од 56-та па до денес сите учат од мене. Јас сум енциклопедија за грешка. Сатиричар, афористичар од 97 година, во списанието Студентски збор објавен првиот афоризам. Ме прогласија за ударник. Ме удираше кој ќе стигне. Долги години објавував во списанието за хумор и сатира Остен, каде што имав две рубрики, карбонизми со афоризми и Велешки забелешки со хумористични текстови. А мојата сатира е објавена и во други тогашни младински списанија и весници, како и радио и ТВ станици. На локалната велешка телевизија објавив околу 1000 афоризми. Денес сум постојан соработник на неколку сатирични списанија и портали во земјата и странство. Сум напишал многу автобиографски афоризми и јас не сум цвеќе за мирисање. Автор сум на 10 книги афоризми, застапен сум и во повеќе избори и антологии на македонскиот и балканскиот афоризам. Животот ми е колега по перо. Јас пишувам афоризми, а тој романи. Учествувал сум и на многу конкурси и фестивали на афоризми во земјата и во странство. Наградуван сум. Страдам од несомница. Бев заспал на лаворитите. Пишувам и поезија и проза. Ако сакам светот да го видам поубав, го гледам преку мојот објектив, а ако другите сакаат да го видат така, тука се моите изложби. Биди тоа што си, за да можеш да станеш тоа што сакаш. Благодарам. Власта како и ракијата, ако претераш, удира в глава. На Балканот, ако кажеш дека не пиеш алкохол, те прашуваат дали си болен. На еден мајмун му дадовме мотика да стане човек. Ниту стана, ниту мотиката ни ја врати. Нашиот работодавач има смисла за хумор, ни дава смешни плати. Се занимавам со интелектуална дејност, се правам паметен. Убава си како предизборно ветување. Црна мачка ми го пресече патот и ме покани на кафе. До женидбата сите лубеници ми се трефнуваа. Со жена ми ја немав таа среќа. Жена ми е како докторски ракопис, никој не ја разбира. Живеам од плата, сизифова работа. И на првите виолини може да им фали некоја жица. И на трапезната маса секој гледа од свој агол. Имам швалерка, платонска љубов. Ја носев во срцето, а таа сакала на Малдивите. Кога се караме со жена ми, да не бираме зборови од зоолошкиот атлас. Досаден сум, уште колку да ги прочитам? Ај, уште да. Кој си избирал од сопругата, дува и на швалерката. Наградата на Јане не е наместена, бидејќи жирито од Велес Јас ѝ дадов на Волозорски цел билнак, ништо не добив, дури ни фарбица. Да знаете, со жири нема играчки.